За сенките на гордоста. Ќе дојде ли гордоста? Ќе дојде и срамот. Но мудроста е со смирените. Книга Соломонови изреки, 11-та глава, 2 стих. Гордоста е темна сенка која, колку повеќе го обзема човека, толку повеќе ја разгорува желбата за моќ и за владеење над другите. Горделивиот човек се распознава по своите дела. Тој копнее по слава, чест и пофалби. Постојано се самопофалува, ги презира другите и си ги припишува заслугите само на себе, забележал свети Тихон Задонски. Гордоста не дозволува да ја согледаме целата длабочина на нашето незнаење и нашата огорчена празнина, бидејќи само таквиот увид почнува да не учи на нашата душевна и духовна сиромаштија. Везден да бидеме објективни во самопроценката. Радоста од постигнатиот успех нека биде само поттик за да не станеме заложници на гордоста. Ќе дојде ли гордоста? Ќе дојде и срамот. Но мудроста е со смирените. Книга Соломонови изреки, 11-та глава, 2 стих.